Почитувани, денес оддаваме почит на нашата особеност како Македонци, на нашиот идентитетски темел како Македонци и нашата гордост како Македонци, македонскиот јазик. Денес го празнуваме Денот на македонскиот јазик, празник прогласен од владата, предводен од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата во 2019 година. Азбуката на македонскиот јазик била крунисана и утврдена на 5 мај пред 77 години, но континуитетот на македонскиот јазик трае многу векови наназад. Денес македонскиот јазик е реалност, впишан во Картата на јазиците на Обединетите нации и претставува еден од клучните кодови на нашата посебност и самобитност. Повеќе од седум децении македонскиот јазик е признат член на светското јазично семејство, на чии истражувања работат не само Македонци, туку и голем број странски научници. Генерациите пред нас не задолжија да го негуваме македонскиот јазик преку неговото писмо и денес имаме обврска кон нашите потомци и кон светската цивилизација да го афирмираме и да го развиваме македонскиот јазик како еден од нашите стожери за самоопределување и самоизразување. Тешката и исцрпувачка битка на нашите предци за докажување на посебноста на македонскиот јазик останува нашата водилка во неговото зачувување како најскапоцено богатство за идните генерации. Вековната писмена традиција што ни ја оставија претставува најголемо сведоштво за нашата посебност. Водејќи се од мислите и делата на македонскиот великан Блаже Конески за јазикот како наша најкомплетна татковина, остануваме посветени на унапредување на македонскиот литературен јазик. Нека ни е честит 5 мај, Денот на македонскиот јазик.